Денес се конституираше Советот на град Скопје и од денеска Социјалдемократскиот сојуз ја има апсолутната власт во градот Скопје. Од денеска ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија се конструктивна опозиција во град Скопје. Дозволете ми најпрво да изразиме благодарност на досегашниот градоначалник на град Скопје, Коце Трајановски, за постигнатиот успех во неговата работа и во севкупниот развој на град Скопје за доброто на граѓаните и нивниот секојдневен живот. Коце Трајановски ќе остане во меморијата на секој жител на град Скопје и ќе биде запаметен како градоначалник кој оставил многу грандиозни дела, ќе остане запаметен како чесен и вреден човек кој со својата посветеност и огромен труд остави силен белег на град Скопје како главен град на Република Македонија. Почитувани, господинот Коце Трајановски на неговиот наследник му остава во градската каса над 834 милиони денари и 365 милиони денари за фасадите на зградите на град Скопје, кои се во завршна фаза, што претставува повеќе од половина од буџетот на градот Скопје. Покрај ова, јавните претпријатија на град Скопје ги остави во одлична кондиција. ЈСП, комунална хигиена, водовод и канализација, улици и патишта, градски паркинг, паркови и зеленила и сите претпријатија се опремени со соодветна механизација и подготвени за сите предизвици. Тоа е навистина импресивен успех, имајќи го во предвид она што тој го затекна кога дојде и кога стана градоначалник во 2009 година. Токму затоа, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и на Коалицијата за подобра Македонија, од новиот градоначалник, господинот Петре Шилегов, очекуваат и бараат да бараме да бидат завршени сите проекти кои ги започна господинот Коце Трајановски, а кои се од витално значење за граѓаните на град Скопје. Како и исто така исполнување на сите оние проекти кои што ги ветуваше во предизборниот период. Ние како советничка група во наредниот период ќе дадеме силна поддршка за сите проекти кои се од витално значење за граѓаните на град Скопје, кои што мора да кажеме, кои што ни дадоа и силна поддршка на последниве локални избори, со освоени речиси околу 100.000 гласа, но исто така и одлучно ќе се спротивставиме на секаков вид на незаконие, самоволие, реваншизам и деградирање на луѓето кои што се во градската управа и јавните претпријатија. Силно ќе се спротивставиме на рушење, деградирање и омаловажување на сѐ она што е изградено, на сите објекти кои имаат културно и историско значење на македонскиот народ и на нашата држава Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ докажа дека е партија која гради и создава и нема да дозволи да се руши тоа што е изградено. Зашто нашата определба е да се гради, да се создава. И пораката ја испраќаме токму денес. Создавајте, создавајте дела со кои ќе ве запаметат идните генерации, дела по кои ќе ве препознаваат и дела по кои што сите ќе ве паметат. Ви благодарам.